Дали знаете дека спомен куќата на мајка Тереза изгради имидж на место кое мора да се посети во Скопје? Според податоците, туристите не си одат без да ја видат спомен куќата на мајка Тереза. Од отварањето па се до денес, спомен куќата е посетувана од 80.000 до 100.000 посетители годишно. Спомен куќата за посетителите беше официјално отворена на 30. јануари 2009 година. Локацијата на објектот не е случајно избрана. Имено на ова место, до земјотресот во 1963 година, се наоѓала католичката црква Пресвето Срце Исусово, во која мајка Тереза, тогаш Гонџа Бојаджију, била крстена само еден ден по своето раѓање. Финансирана е од владата и реализирана од Министерството за култура. Архитект Евангел Божиновски, а изведувач на градежните работи, градежното предпријатие Гранит. Градбата зафаќа површина од 500 метри квадратни и уште толку се двор и мини плоштад во која е вклопена скулптурата на мајка Тереза, дело на академик Томе Серафимовски. Гонџа Агнес Бојаджију е родена на 26. август 1910 година на тогашната улица Поп Кочина, број 14, што се наоѓала на сегашниот плоштад Македонија. Таа била најмалото дете во семејството. Се верува дека името Гонџа го избрал незиниот татко. Тоа е турско име и значи пупка или цвет од роза. Кога таа навршила 7 години, тргнала на училиште. Прво во црквата Пресвето Срце Исусово, а потоа и во Државното училиште. Во католичката црква во Скопје, каде што била крстена само еден ден по своето раѓање, ја примила и првата причест. Во почетокот на 20. век, католичката црква Пресвето Срце Исусово во Скопје била водена од редот на Исусовци. Отец Франјо Јамбрековик често пати на верниците им читал писма од мисионерки од Индија и Африка и живописно им го објаснувал животот на мисионерките. Така тој одиграл голема улога во одлуката на малата Гонџа да замине за Индија и да го посвети својот живот на Бога.